Што се одзовте на поканата. И пожелувам многу среќа и успешна работа. Ви благодарам. Ќе почнеме со реформите. Една од клучните причини поради која СДСМ инсистираше на ресорот правда беше токму правосудните реформи. Таму сега е министерката Рената Десковска и најави еден од приоритетните закони дека ќе биде законот за извршители. Меѓутоа, кои се другите законски решенија кои што треба да бидат опфатени за да можеме да зборуваме за вистински реформи во правосудството, а не само козметички? Јас мислам дека дојде право време, прав човек, не се сомневам во квалитетите на професорката Десковска, та и како човек е доста агилна и од она што го пратам, верувам дека ќе се заложи за целосна промена во правосудниот систем. Што значи тоа? Тоа значи нужни се уставни промени, заради промени во целокупниот правосуден систем, а тука мислам на една плејада на закони. Тука се законите за судови, закони за јавно обвинителство, советите на јавни обвинители, советот на суди, кои што се неопходни за понатамошни квалитетни промени. Моите гледања за квалитетни промени во тој дел од почетокот на моите дебатирања во јавноста беа дека е нужно, можда потребно реизбор на судите, меѓутоа е овој ќе ублажи мојата како да кажам убеденост, нека останат и судите јавни обвинители со доживотен мандат. Меѓутоа за мене е неопходно потребно на одреден период мало проветрување, проверување на нивните имотни состојби, па и квалитетот во работата. Како не би се врзале со новата власт, дали би се согласиле дека може би критичарите на моменталната, актуелната власт велат дека да, видовме пресуда и против Груевски, видовме пресуда и против Заев, меѓутоа ослободителна, дали тоа значи дека судиите само свртеа страна? Па јас не би го рекол тоа баш така, затоа што од она што го пратам, мислам дека таквите суди можна се законити, колку се правични, не навлегувам во тоа, затоа што убаво ме најавивте во програмата, дека јас сум поранешен судија, не само што знам да пишувам и да застапувам обвинение, знам и да судам. Така. Спомнавте дека се потребни промени во Уставот. Дали со отварањето на Уставот при промена на името и останатите одредби кои што се содржат со договорот со Грција, очекувате дека ќе постои политичка волја и консензус за да и овие промени можат? И какви промени всушност треба конкретно да бидат? Јас мислам дека тоа е мое лично убедување дека и позицијата и опозицијата ќе бидат согласни за вакви промени за кои јас размислувам. Значи, неопходно ќе бидат потребни измените во Законот за судовите, Законот за јавното обвинителство, Законот за Советот на јавни обвинители, Законот за Советот на суди. Тек тогаш ние ќе можеме да зборуваме за промени или за проветрување во системот на судството или правосудството и да бараме одреден отчет од судите, односно проверување на нивната работа и материјална состава, гледајќи од она што досега не се случува, многу млади луѓе, многу млади носители на функции преку ноќ станаа, така да се изразам, мали богаташи. И кога сме кај Советот на јавни обвинители, третпат поред се одложува седницата за избор на 17 нови на обвинителски позиции се остануваат празни. Се согласувате ли со образложението дека нема позадина при изборот на овие кадри поради што и се одложува или сепак сметате дека има некакви задни намери, па да не речам пазарења за овие позиции? Не би се сложил дека постојат одредени пазарења, меѓутоа дека има одредени игри, има. Моето гледање на работите е дека ќе повторам, нужни се промените во Советот, бидејќи јас целокупниот состав на Советот на јавни обвинители, затоа можам потврсто да тврдам, ги знам кои се, што се, од каде потекнуваа и колку се, да не речам, компетентни или кредибилни за да донесат такви одлуки колку што народот од нив очекува. Во смисол на тоа дека нужни се промените, не само измена, нали имаме кај републичкиот јавен обвинител, меѓутоа треба промените да идат и надалје, надолу.
Се уште ние како да немаме храброст да влеземе во решавањето на одредени горчливи прашања. Одговорноста кривична е голема работа. Кривична одговорност го опфаќа од председателот на државата кој носител на функција до најниската функција, не знам која да е, да ја кажам по пример, меѓутоа тоа значи дека тука малце обвинителите треба да имат повеќе храброст, повеќе одважност, бидејќи мислам дека настаните од 27 април покажаа дека ние имаме случај кој што по мене не е соодветно и обработен, почнувајќи од фактот дека на тој ден обвинителите не се одважија ни да извршат увид онака како што налагат законите или правилата на криминалистиката, односно форензиката. Токму од тие причини ние додовме да зборуваме и за тоа дали обвинението е како што треба, дали е сработено како што треба, дали сме дојдени до точката која што е најбитна, а тоа е каде е организаторот. Многу лесно би било сето тоа доколку работите беа завршени на време и од страна на јавните обвинители беа преземени сите потребни дејствија. Токму од тие причини ние сега сме во ситуација да имаме едно климаво, така би рекол, обвинение, уште недоработено, за кој обвинителите укажуваат дека се уште прибираат докази, меѓутоа одмина многу време од настанот. Веќе година дена, од тој крвав настан, да, јас бев и гост во една емисија токму на денот, на 27 април, меѓутоа, за жал, се уште немаме, така да речем, здрав почеток. Така, практично образложението на председателот на Советот на јавни обвинители Коле Штериев е дека не треба да се направат брзи промени, туку ефективни промени. Сметате ли вие дека може да се направат воопшто ефективни промени и дали може да бидат и ефективни и брзи, или кај нас не може ништо да биде ефективно ако е брзо? Пак ќе почнеме таму. Ако сакаме ние ефективни промени, ние мораме да почнеме од Советот на јавни обвинители. Тука гледам ефект во промените, за да можем да имаме после квалитет во изборот на јавните обвинители, кои за жал во државата фалат многу на број. Во многу градови не се избрани носителите на првата функција јавен обвинител. Тоа оди во една продолжена линија дури до републичкото јавно обвинителство, каде што исто така сметам дека фалат една позамашна бројка. Тоа да ве прашам, со тоа што 17 позиции остануваат празни, сега какви се резултатите, што како ќе влијае тоа? Можете да замислите дека бројката од 17 не е мала бројка. Такви носители на такви функции, ако ги немате во одредените обвинителства, нормално е да работата стои, не се и во обвинителството работи за организиран криминал, каде се води обвинението за 27 април. Таму обвинителството, предметот за 27 април, сметам дека таму дури нема и шефовското место, не е пополнето. Не само таму, на многу места и во Скопското обвинителство, и во многу обвинителства. Ево, во Вишето обвинителство имаме еден многу специфичен случај. Таму имаме, по мене, класична повреда на Законот за јавно обвинителство, поточно на членот 42, кој што децидно гласи дека носителот на функцијата јавен обвинител може уште еднаш да се јави, повторно да биде избран, да биде носител на функцијата виши јавен обвинител. Во Штип веќе по четврти пат се јавува една иста особа која мислам дека е класично кршење на законот. Од страна на оние кои што треба да го справедуваат. Да. И сега како јас, како бивш јавен обвинител, тоа гледам од страна, можам да поверувам дека може тоа со една кратка пауза да се повтори еднаш, па уште еднаш и тоа ќе биде фактички четврти пат. Што е крајно на тоа? Така. Вие најавивте дека изразивте желба за враќање во обвинителските води кога требаше да се бира наследник на Маркос Врлевски. Да. Беше избран Љубомир Јовески, вашиот колега и кој што доаѓа од Советот на јавни обвинители. Дали на дело гледате барем почеток на спроведување на реформите или еве да не биде директно дека го коментираме работењето на вашиот колега, што можеше тој да направи, а што да не го направи? Што можеше во овој период да се сработи во насока на подобрување на јавно обвинителската работа, ако ги иземеме на страна законите? Кој што веќе ги утврдивме дека се нели кратко периодот за да даваме, да речеме, оценки за неговата работа, нити па се осикам дека јас сум најкомпетентниот да зборам за тоа, меѓутоа гледано вака од страна сметам дека работите не течат, не одат во
добар правец, у смисъл на тоа што го кажа републичкиот јавен обвинител во поглед на тројцата обвинители, кои што за кој напомна дека ќе се води дисциплинска постапка. Моето лично убедување, дисциплинската постапка е постапка која што се води внатре во организацијата. Меѓутоа, што правиме со кривичната одговорност на таквите луѓе? Тука секако се имињата на Зврлевски, на Гешковска и не ми текна третиот кој бе, како главни носители на сето она што ни се случуваше во државата. Значи, и немилите настани, меѓутоа и сето тоа што предходеше на тоа. Кривичната на правната држава, претпоставувам на тоа. Ние можеме и со дисциплинска постапка да дојдеме до крајно решение, разрешување поради несовесно и нестручно работење, меѓутоа тоа не значи и кривична одговорност. На одредени луѓе мора да им се стави крајот на нивното незаконито владење, а тоа може само преку кривичен прогон. Очекувате ли дека тоа ќе се случи? Па јас сум убеден со квалитетни промени во јавното обвинителство дека тоа мора да се случи, и тоа за тоа треба храбри и одважни јавни обвинители кои ќе се фатат во коштет со работата, односно со надлежностите што им ги даваат законите. Во овој момент не осеќам таквата клима, не сум убеден дека одеме во прав правец, затоа им што на почетокот реков дека без уставни измени, без измени на законите кои се носички во областите на судството и јавното обвинителство, не би можеле да дојдеме до квалитетни промени. Така, специјалното јавно обвинителство институција формирана, нели, по политичкиот договор за многумина беше институција која што го белеше образот на македонското правосудство. Ги видовме и првите пресуди против екс-премиерот Никола Груевски, како и против останатите обвинети во нивни случаи. Но нивниот мандат за поднесување обвиненија е истечен, а наскоро и нивниот мандат како институција ќе истече. Па тука има веќе неколку евентуални решенија за ова посебно обвинителство. Дали да се интегрира во редовите на редовното или пак да остане како засебен одел? Кој е вашиот став во прашање? Таа екипа, зборуваме за специјалното јавно обвинителство, покажа дека ние во редовите на јавните обвинители имаме квалитетни млади луѓе кои можат да се фатат во коштет со предизвикот што стои пред нив. На еден начин тие со својата тимска работа покажа како јавното обвинителство треба да биде организирано, меѓутоа и како да ја работи својата работа, извршувајќи ја во целост надлежноста која му е дадена со закон. Конкретно на вашето прашање, јас сум да си остане како такво во склопот на организацијата на јавното републичкото јавно обвинителство, меѓутоа како посебно јавно обвинителство кој ќе ги гони тешкиот криминалитет, тешките кривични дела, кои што ги вршат така наречените луѓе со белите краќи. Што ќе значи доколку дел од политичките партии одбијат тоа да го гласаат во парламентот со оглед на тоа што за законот е потребно двотретинско мнозинство за измени и за... Па ние не ќе можеме да одеме у бескрај со една таква и наетење, ја би рекол, мора да сватиме дека државата мора да профункционира. Без разлика која политичка партија е носичка партија или позиција, односно опозиција. Така, она што пред да почнеме со разговорот го разговаравме, дел од договорот со Грција и Македонија предвидува дека на сила ќе по подпишување и постапување на сила на договорот, на сила стапуваат и договорите кои што Грција ги постигнала со тогашна Југославија во 59-та година, што значи реципрочно признавање на судските одлуки од двете страни, од двете држави. Ние веќе имаме двајца бегалци во Грција, тоа се Груевски и Бошковски осомничени во односно мислам дека се веќе и обвинети во предмет на специјално јавно обвинителство, кои што останаа во Грција. Колку е, да речеме, страшно што двајца поранешни разузнавачи се во соседна Грција практично веќе на слобода? Ако тргнеме од тоа која функција извршуваат тие луѓе во нашата држава, и текако е страшно што тие сега се наоѓаат на слобода, затоа што може да бидат предмет на, како да ви кажам, на употреба, разузнавање од нивните служби, дознавање на одредени работи кои можда не одат во прилог нити на државата, ниту на нив. Меѓутоа, јас лично сум убеден дека, конкретно на прашањето, дека Министерството за правда на Грција, односно министерот има права, одредени права, да реагира во поглед на донесената одлука од страна на Врховниот суд, односно до правото
да ја измени таквата одлука во корист на Република Македонија. Така, не сум многу убеден дека ќе можеме ние да го примениме она што било договорено од 59-та, веројатно и кај нив има одредени промени во во регулативата. Тука и би го завршиле денешниот разговор и вас, како и останатите наши гости, ќе ве испратам со еден мал спомен од вашето гостување, политичкиот трилер на Санта Аргирова. Ќе ви се заблагодарам за вашето гостување и за одвоеното време и тоа што бевте дел од Студио 1 и се надевам се гледаме во некоја друга прилика. Откако? И ги спроведеме реформите па да коментираме за доброто, да се надевам. Дај Боже. Ви благодарам уште еднаш, а вие почитувани, останете и натаму со нашата програма. Се враќаме со Студио 1 што останатите предвидени содржини веднаш по кратката пауза.